По 35 години електрификацијата во туристичката населба Равна река во Пехчево стана реалност. Викенд куќата на семејството Василеви прва светна со електричната енергија на ЕВН, а уште 30-тина други во наредниот период ќе бидат приклучени. И се стегнена, само беше ни, куцаше ни струја. И градоначалникот, кога се беше стана градоначалник, рече: „За моето време јас обавезно струја ќе направам.“ Има различна шума, тука е убава шумата. Борова, букова, лешка, јасики, тие работи се има, чист воздух, супер е, ама куцаше ни струјата. Са се надаме дека со струјата ќе привлечеме повеќе гости, ќе имаме повеќе гости за да и за гостите да се задоволни и ние да сме задоволни. Мислам дека тоа е еден добар потек за да се развие туризмот во овој локалитет што е. И во наредниот период, јас мислам во наредната недела ќе ставам струја и сите се заинтересирани и имаат поднесено барање до ЕВН, па вилата моја е пред едно 10 години. Ама без струја, пошто самоиницијативно ние си ставаме струја тука, со соларни панели, со друго, со агрегати, така. Електрификацијата беше и повеќе од потребна за оваа туристичка населба да прерасне во вистинско туристичко место, истакна градоначалникот Поповски, кој уште со доаѓањето на местото татко на градот се обврза и се избори струјата да стигне до Равна река. Еве, денеска присуствуваме на приклучувањето на првата викендица на електрична енергија на туристичката населба Равна река. Тоа е еден голем проект што ми беше еден од приоритетните проекти во програмата кога бев кандидат за градоначалник и како градоначалник. И еве, после толку време, значи, граѓаните после 30 и кусур години, првите викендици тогаш се направени со големи барања и после долго очекување, после 35 години, еве, конечно можат да си уплатат и да се приклучат на електрична енергија. Во туристичката населба со новиот урбанистички план кој што неодамна го донесе општина Пехчево, продадени се нови 20-тина парцели за индивидуални викенд куќи и една парцела за изградба на хотел. Потенцијалните инвеститори, кога прашуваше претходно за парцели и за плацеви тука, прво прашање беше и дали има струја. Сега во оваа населба имаме струја, имаме пат, имаме водовод, а имаме обезбедено средства, во постапка ние преку Министерството за транспорт и врски и преку Економската банка за развој, Европската банка за развој, се извинувам, значи имаме обезбедено средства и за канализација. Така да, за да не речам, во период од 1 до 2 години оваа населба ќе биде комплетна, со комплетна инфраструктура. Инвестицијата за електрификацијата на туристичката населба Равна река, вредна 600.000 евра, е на ЕВН Македонија со поддршка на Владата на Република Македонија.